Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Во претходното проучување започнавме со обработка на глава 19 и денес ќе продолжиме таму каде што застанавме. Да ве потсетам, се наоѓаме во оној дел од Евангелието каде Господ Исус зборува за бракот и разводот. Причината за тоа е фактот што фарисеите ја отворија оваа тема, бидејќи сакаа да го искушуваат, односно да го фатат во некаква замка. Господ Исус јасно им кажа на фарисеите дека Мојсей го дозволил разводот поради нивните грешни и закоравени срца, а дека првичниот план на Бог беше луѓето да не се разведуваат, туку да го негуваат бракот и тоа всушност да биде најубавиот и најинтимниот меѓусебен однос. Разводите се трагични и предизвикуваат многу страдање. Поред зборовите на Господ Исус, запишани во Евангелието, постои само една причина поради која луѓето можат да се разведат, а тоа е прељубата. Но, за жал денес луѓето не ги почитуваат тие зборови. Ретки се оние кои се разведуваат поради прељуба. Денес луѓето се почесто се разведуваат затоа што велат дека не се срекни заедно или пак нивната љубов веќе не е иста како што била претходно. Потоа Исус зеде едно дете и им кажа на слушателите: не пречете им на децата да доаѓаат кај мене. Сакам да се обратам кон родителите. Ако случајно размислувате за развод, помислете на децата и какво влијание тоа би имало врз нив. Статистички е докажано дека децата кои произлегуваат од разведени бракови живеат со болка која на другите и не им е позната. Таа болка тие ја носат со себе цел живот, па дури и во нивните бракови. Продолжуваме со читање. Стихови 14 до 17. Но Исус рече: оставете ги децата и не пречете им да доаѓаат кај мене, зашто на такви е Царството Небесно. И откако ги положи рацете над нив, Исус си отиде оттаму. И ете, еден човек, кога пристапи до него, му рече: Учителе добар, какво добро треба да направам за да имам вечен живот? А тој му одговори: зошто ме нарекуваш добар? Само еден е добар. А ако сакаш да влезеш во животот, запазувај ги заповедите. Сега за момент темата на разговорот ќе се смени. Пред нас имаме интересна средба, која исто така е запишана и во Евангелието според Лука, и кога ќе го обработиме тоа Евангелие, ќе и посветам повеќе внимание. Но, забележете што велат стиховите кои ги прочитавме. Некој млад, богат човек му пристапи на Исус и го нарече добар. Одговорот на Господ Исус е навистина интересен, бидејќи му вели: зошто ме нарекуваш добар? Само Бог е добар. Ова е на некој начин игра на зборови од страна на Господ Исус. Тој како да сака да му каже: свесен ли си дека зборуваш со Бог, оној кој е навистина добар? Богатиот човек сакаше да знае како да го наследи вечниот живот. Тоа е навистина убава желба и интересно што материјално богат човек воопшто размислува за вечноста. Господ Исус му кажа дека треба да ги почитува заповедите. Стихови 18 и 19. Тој му рече: кој? А Исус одговори: не убивај, не прељубодејствувај, не кради, не сведочи лажно, почитувај ги татка си и мајка си, сакај го ближниот свој како себе си. Младиот човек му рече: сето тоа сум го запазил уште од детството, што ми е уште потребно? Од една страна, тој беше свесен дека допрва треба да го придобие вечниот живот, а од друга страна тврдеше дека ги исполнил сите Божји заповеди. Забележете го одговорот на Господ Исус. Тој му ги наброја сите заповеди поврзани со меѓусебните човечки односи, но не и оние кои се однесуваат на човековото општење со Бог. Во следниот стих му дава реплика која се однесува токму на тие заповеди. Стих 21. Исус му кажа: ако сакаш да бидеш совршен, оди, продај го имотот свој и раздели го на сиромаси и ќе имаш богатство на небото, па дојди и врви по мене. Младиот човек беше богат. Не ни е кажано колкаво било неговото богатство, но сепак
не бил дел од средната класа во тоа време. Кога Господ Исус му рече да продаде се што има и да почне да го следи, тој всушност како да му рече: остави го богатството, тоа е лажен Бог, следи ме мене. Кога Господ Исус не повикува да го следиме, тоа подразбира дека зад себе треба да оставиме нешто кое не спречува во таа намера. За овој човек тоа беше богатството, за некој друг може да биде порокот, за трет професијата и слично. Слушнете која беше неговата реакција. Стих 22. Штом ги чу младиот човек овие зборови, си отиде нажален, бидејќи имаше голем имот. Неговиот имот беше еден вид на препрека поради која не го придоби вечниот живот. Денес има многу нешта кои може да бидат препрека помеѓу нас и Господ. За некои луѓе препреката е редовното одење во црква. Тие сметаат дека само затоа што редовно ги посетуваат црковните богослужби, дека тие по автоматизам го познаваат и следат Христос. Може би ја исповедаат верата, но прашањето е дали вистински го живеат тоа што го исповедаат. Размислете денес, секој за себе, што е она кое се попречува на патот помеѓу вас и Господ. Стих 23. А Исус им рече на учениците своји: вистина ви велам, богат мачно ќе влезе во Царството Небесно, и уште ви велам, полесно и е на камилата да мине низ иглени уши, отколку на богатиот да влезе во Царството Божјо. Моje лично мислење е дека Господ Исус користи доза на хумор во овие стихови и сметам дека луѓето некогаш не се свесни за тоа. Во минатото слушнав едно необично објаснување на овие зборови. Имено, слушнав дека во Ерусалим постоела врата која била наречена иглени уши и камилите морале да клекнат за да поминат низ таа врата, а дека во овој стих Исус зборува токму за таа врата. Тоа воопшто не е поентата на овој стих. Господ Исус буквално зборува за игледни уши, а не за некоја врата која така била наречена. Да ви поставам едно многу едноставно прашање. Дали е возможно за камила да се протне низ иглени уши? Го знаете одговорот. Тоа е просто невозможно. Дали Бог може да направи камилата да се протне низ иглените уши? Да, но зошто би го сторил тоа? Главната поента на тоа што Господ Исус го вели тука е дека шансите на богатите да влезат во царството се исти како шансата на камилата да се протне низ иглени уши. Односно, шансите се сведени на нула. Единствениот начин на кој богат човек може да влезе во царството е преку покаяние и вистинско следбеништво по патот на Господ Исус Христос. Тоа значи дека богатиот треба да престане да се надева на своите материјални добра и својата надеж да ја положи во Христовата смрт и воскресение. Спасението е бесплатен дар. Без разлика колкаво е богатството на еден човек, тој нема да може да плати за своето спасение, бидејќи тоа не е за продавање. Господ Исус Христос на крстот на Голгота плати за нашето спасение, а од нас денес се очекува преку вера да го прифатиме тоа. Продолжуваме со читање. Стихови 25 и 26. Кога го слушнаа тоа учениците, многу се зачудија и рекоа: тогаш кој може да се спаси? Исус ги погледна и им рече: за луѓето тоа не е можно, но за Бога се е можно. Луѓето не можат самите да се спасат, но Бог може да ги спаси откако тие ќе се покајат и поверуваат во Него. Но еден од главните предуслови за спасението е понизноста. Таа не учи дека не можеме да го достигнеме или заслужиме спасението преку нашите лични напори. Ако дојдеме кај Бог со празни раце, тој ќе не благослови со вечниот живот. Стих 27. Тогаш Петар одговори и му рече: ете, ние оставивме се и по тебе одиме. Што ќе стане со нас? Се чини како апостолот Петар да сакаше да се пофали дека оставил се што има за да го следи Христос. Стих 28. А Исус им рече: вистина ви велам дека вие што врвите по мене,
во новиот свет, кога Синот човечки ќе седне на престолот на славата своја, ќе седнете и вие на 12 престоли и ќе судите на 12 Израелови колена. Господ Исус не го прекори Петар, туку му одговори на прашањето. На некој начин неговиот одговор содржи неколку ветувања. Првото се однесува на 12 апостоли, на кои им е кажано дека еден ден ќе судат на Израеловите племиња. Стихови 29 и 30. И секој што ќе остави куќа, или брат, или сестра, или татко, или мајка, или жена, или деца, или ниви заради моето име, ќе наследи 100 пати повеќе и ќе добие вечен живот. Но мнозина први ќе бидат последни, а последните први. Принципот е јасен и едноставен. Секој кој оставил се што има за да го следи Христос, ќе биде обдарен со многукратни благослови. Има многу светии за кои светот не знае, кои еден ден ќе бидат изобилно благословени пред целото човештво на судниот ден. Од друга страна, има и такви христијани кои се многу познати во очите на светот, но таквите можеби нема да добијат никаква награда на судниот ден, бидејќи нивната вера била номинална. И иако се нарекувале христијани, тие не се откажале од тоа што ги спречувало да го следат Христос. Со тоа доаѓаме до глава 20 од Евангелието според Матеј, која е малку пократка во споредба со претходните. Тука ќе читаме за параболата за работниците на лозјето, а и за разговорите во кои Господ Исус повторно ја најавува својата смрт. Оваа глава започнува со параболата за работниците на лозјето и е на некој начин продолжение на дел од нештата кои Господ Исус ги кажа во претходната глава. Ке се сетите дека предмалку читавме за наградите кои луѓето ќе ги добијат во царството. Оваа парабола, покрај другото, ја отвара таа тема. Слушнете што пишува во стих 1. Зашто царството небесно прилега на домакин, кој излегол наутро рано да изнајми работници за своето лозје. Очигледно е дека оваа парабола е тесно поврзана со претходната глава. Во последниот стих од глава 19 се вели дека првите ќе бидат последни, а последните ќе бидат први. Во глава 20, стих 16, Господ Исус ја заклучува оваа парабола со зборовите: последните ќе бидат први, а првите последни, бидејќи многумина се повикани, а малкумина се избрани. Штом оваа идеја се повторува барем 2 пати, тоа значи дека е многу важна во тоа што Господ Исус сака да го каже. Ке читаме дел од текстот. Стихови 2 до 16. Па штом се спогоди со работниците по денарии на ден, ги прати во лозјето свое. Потоа, кога излезе околу 3-тиот час и виде други како стојат на пазариштето без работа, им рече: одете и вие во моето лозје, па што е право, ќе ви дадам. И тие отидоа. Пак излезе околу 6-тиот и 9-тиот час и направи исто. А околу 11-тиот час одново излезе и најде други, како стојат без работа, и им рече: зошто стоите тука цел ден без работа? Тие му одговорија: никој не повика. А тој им рече: одете во моето лозје, и што е право, ќе добиете. А кога се стемни, господарот на лозјето му рече на својот настојник: повикај ги работниците и плати им, почнувајќи од последните па до првите. И дојдените околу 11-тиот час добија по денарии. А кога дојдоа првите, помислија дека ќе примат повеќе, но и тие добија по денарии. И штом добија, негодуваа против господарот и велеа: оние последните работеа 1 час, а ти ги изедначи со нас, што ја претрпевме тежината на денот и жегата. А тој им одговори и му рече на еден од нив: пријателе, не те онеправдувам, нели се погоди со мене за денарии? Земи си го своето и оди си. И на овој последниот сакам да му дадам колку и тебе. Зарем немам право да чинам со своето што сакам? Или ти е окото завидливо зашто сум дарежлив? Така ќе бидат последните први, а првите последни.
зашто мнозина се повикани, но малкумина се избрани. Сметам дека е многу важно да го сватиме вистинското значење на овие зборови. Тука Господ Исус не ја нагласува долготрајноста на службата која ја вршиме за Него, туку верноста при служењето. Без разлика дали службата која ја вршиме е мала или голема во нашите или очите на другите луѓе. На Бог му е важно со каков став на срцето го правиме тоа. Замислете ја оваа ситуација. Еден ден пред Господовиот престол ќе застанат луѓето од една локална црква. Господ ќе повика пред нив да застане една возрастна жена, која е во поодминати години, и ќе ги праша верниците: ја познавате ли оваа жена? А тие ќе речат: не се сеќаваме на неа. Пасторот на црквата ќе рече: не беше вклучена во хорот, не беше председател на мисискиот одбор, ниту пак правеше некоја јавна служба. Господе, зошто ја истакнуваш неа? Господ ќе им каже на верниците: затоа што уште од својата младост таа остана вдовица и мораше да се грижи за својот син. Иако не проповедаше пред илјадници, сепак верно си ја заврши својата работа во растењето на синот. Тоа е она кое јас го побарав од неа, и таа остана верна до самиот крај. Нејзиниот син стана мисионер и отиде да ми служи таму каде што сакав да оди. Господ нема да ги наградува луѓето врз основа на тоа колку многу се труделе, туку врз основа на ставот на нивното срце. Главното прашање е: дали сме верни во тоа во кое тој не повикал? Не дали нашата служба била популарна или јавна, или финансиски поддржана од голем број на луѓе, туку дали била извршена со правилен став на срцето. Продолжуваме со читање, стих 17. И кога се искачуваше Исус кон Ерусалим, ги зеде насамо 12 ученици и по патот им рече. Исус и учениците се приближуваа кон Ерусалим. Ја напуштија Јорданската долина и се движеа кон Ерусалим, каде тој ќе биде распнат. Стихови 18 и 19. Ете, се искачуваме кон Ерусалим и Синот човечки ќе им биде предаден на првосвештениците и книжниците и ќе го осудат на смрт и ќе го предадат на незнабожците, за да биде исмејан и тепан и распнат и на третиот ден ќе воскресне. Појасно од ова и не можеше да им каже. Тој им дава на учениците до знаење, веќе 4 пат, што ќе му се случи во Ерусалим. Но, и покрај се, верувам дека учениците не беа свесни што ќе се случи, а можеби и не им се веруваше, бидејќи тоа што Исус го велеше, не се вклопуваше во нивната идеја и замисла за Месијата. На учениците им требаше доста време да сватат зошто Месијата дојде. И покрај тоа што 3 години беа со него, сепак дури по неговото воскресение и вознесение почнаа да го разбираат неговото спасително дело. Продолжуваме со читање. Тогаш пристапи до него мајката на Заведеевите синови, заедно со своите синови и поклонувајќи му се го молеше нешто. А тој и рече: што бараш? Таа му одговори: заповедај, овие мои 2 сина да седат до тебе, едниот од десно, а другиот од лево во твоето царство. Мајката на Јаков и Јован побара нејзините синови да имаат високи позиции во Божјото царство. Не знам дали да ја критикувам или не, но сепак очигледно е дека не ја разбра природата на тоа царство. Слушнете што и одговори Исус. Исус одговори и им рече: не знаете што барате. Можете ли да ја пиете чашата што ќе ја пијам јас, или да се крстите со крштевањето со кое се крштевам јас? Тие му одговорија: можеме. И им рече: чашата моја ќе ја пиете и со крштевањето со кое се крштевам јас ќе се крстите, но да се седи на мојата десна или лева страна, тоа не зависи од мене. Таму ќе седнат оние за кои е подготвено од мојот Отец. Забележете што всушност вели Господ Исус. Тој кажа дека во небесното царство ќе има луѓе кои ќе седат од неговата лева и десна страна, но дека самиот тој
не може да одлучи кому ќе припаднат тие места. Само небесниот татко знае, бидејќи тој ги одредил тие места за две личности. Кои ќе бидат тие две личности? Јас не знам и не сум сигурен дека таа информација ќе ни биде достапна додека сме тука на земјата. Еден ден, кога ќе бидеме дел од царството, ќе го дознаеме одговорот. Она што ќе го кажам засега е дека иако спасението е бесплатен дар, кој се добива преку вера, сепак благословите и наградите кои ги добиеме во царството, во одредена смисла, зависат од начинот на кој го живееме нашиот живот тука на земјата. Врз основа на тоа, сакам да се запрашате, како го живеете својот живот? Дали во светло на вечноста или пак во светло на моменталните задоволства и желби? Тука ќе го завршиме денешното проучување. Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.